Загревањето на телото, особено во зимските месеци, е многу важно за женскиот репродуктивен систем. Според народната медицина, само уште еднаш се потврдува реченицата: болеста навлегува во телото преку стапалата. Лекарите по традиционална ориентална медицина веруваат дека купката за нозе може да го загрее и релаксира целото тело, па и да помогне во елиминирањето на повеќето проблеми кои се јавуваат кај жените. Тие можат да помогнат во борбата против неплодноста, сексуалната дисфункција, проблемите во менопаузата, неправилна менструација и болки во време на месечниот циклус. Секоја вечер полнете го легенот со доста топла вода, помеѓу 38 и 42 целзиусови степени, и топлете ги стапалата во период од 20 до 30 минути. Покрај вас, ставете си резервна чаша со врела вода за да ја надополнувате онаа во легенот кога ќе започне да се лади. За да се ослободите од настинка или грип, додадете лажица мелен ѓумбир во оваа вода. За чистење на телото и нормализирање на шеќерот во крвта, додадете лажица сол и сода бикарбона во оваа вода.